Да, да, баш. Кои сте вие да ме судите, мене или другиот или третиот или па и гледате си ги вашите животи. Ако имаат. А новинарката, нормално, желна за кликови и за тоа дека ќе земе 200-300 денари од таа објава, што ќе кликаат дека шејкот, Ирена, глупости, ово, она, нели? Е, и за шејкот ќе А, да, да, да. Значи, кликат и ќе земе некои си мизерни 200-300 денари, ама она ќе напише, на пример, и Кај го запозна шејкот? И сега слушај, и тогаш да, знам дека се здружија они, баш Орце и една новинарка, мене да ме рентаат на, знаеш, на Да, ама не значи дека па са ја имав само штета. И него исто така, нели, плачеше, овкаше на социјалните мрежи, дека и тоа па не е добро за еден маж да плаче, нели? На толку милион, милион жени ти да плачеш за мене, така? Па ти убаво кажа дека, значи, не се забораваш така лесно. Е, па шо? Е, па затоа сега е на тоа место каде што е. И тоа е тоа. Не знам каде. Па кај сака нека биде. Шејкот, ајде. Во Дубај ли го запозна или? Не го запознав во Дубај. Во Дубај јас бев пред 2 години. А го запознав, кај го запознав? Во Катар го запознав. А, Катар. И таму си била? Да, бев тамо и баш во времето кога сите, нели, вика и како го поднесе ова или тоа, јас кога да ти кажам искрено, кога сите пишуваа за мене, јас си ги спакував куферите и како вика, кога нешто не ти оди добро, замини на одмор.